Македонија располага со повеќе авиони и хеликоптери за гаснење пожари, за разлика од минатите години. За да се намали ризикот од пожари на овие пиколни температури, од вчера е на сила забраната за движење во шуми од 6 до 20 часот, а казните се движат до 2000 евра за непочитување на одлуката. Сепак, првиот човек на Центарот за управување со кризи се надева дека оваа година нема да се случат страшни пожари како изминатите лета, бидејќи, како што вели, свесноста на луѓето е поголема. На располагање имаме еден авион на Дирекцијата за заштита и спасување со тоа што останатите два треба да бидат вратени во државата за неколку дена. Истите беа на сервис, сервисирани, се очекуваме за неколку дена да пристигнат назад во државата. Во армијата имаме два хеликоптери на кои што можеме да сметаме за гаснење на пожари и два хеликоптери во полицијата со тоа што очекуваме од таму уште еден дополнително трет хеликоптер. Надлежните сметаат дека не се знае процедурата за гаснење на пожар на отворено. Поради тоа не се извршуваат работите редоследно и настанува хаос. Друг проблем со кој се соочуваат е недостигот на пилоти. Апелираат до градоначелниците заедно со нивните територијални единици посериозно да го сватат проблемот со пожарите, затоа што тие се први на одбранбената линија. Доколку самите не можат да се справат со пожарот, ги викаат најблиските соседства. А доколку и така не се реши ситуацијата, се вклучува Дирекцијата за заштита и спасување. Во налошата кризна состојба се вклучува и Центарот за управување со кризи. И тие бараат помош од полицијата. Тие се децидни дека за подобро справување со пожарите недостигаат ресурси и подобра координација меѓу институциите. Според закон, никој не ги превзема првичните чекори и првичните мерки. Да, секогаш би се превземале првичните чекори и првичните мерки навремено, секогаш пожарите не би биле катастрофални како што веќе ги имавме и секогаш притисокот да се спедува на една односно на две институции кои што не располагат. Македонските шуми, пасишта и плодни површини секое лето ги голтаат пламените јазици. На терен се стотици пожарникари, службите на Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување, но со опрема од 70-тите години, дотраени фапови и приземиените авиони. Помошта често доаѓа од соседните земји, но и од Хрватска, Словенија и Австрија, како што беше случај лани. Изговорите во минатото беа средствата кои се штедат на сметка на надлежните институции, но и долгите и комплицирани постапки за набавки и сервисирања. Лани пожарите оставија пеплосани десетици илјади хектари на шума, од кои 4000 хектари во Берово, Пехчево и Делчево. Вкупната материјална штета за сите шумски пожари беше проценета на околу 38 милиони евра, а за обнова на шумскиот фонд ќе бидат потребни повеќе децении.